Студенти од Факултетот за медицина од Универзитетот во Штип ќе одат на обука во болницата Аџибабе Систина. Првата група студенти од последната шеста година ќе ги следат активностите на одделите за интерна медицина, хирургија, педиатрија и гинекологија. Со ова почнува проектот Академска пракса Аџибабе Систина, со кој студентите од факултетот ќе имаат можност за следење на практична настава во болницата. Со медицински термин кажано, ова се нарекува симбиоза. Со работка од која ќе имаат интерес и пред се студентите, Универзитетот Гоце Делчев во Штип, меѓутоа исто така и клиничката болница Аџибабе Систина, која на овој начин станува место каде што покрај врвните здравствени услуги почнува да се овозможуваат и едукација на студенти, која е од суштинско значење, особено во делот на сегашните услови на пандемијата со COVID, каде што овие наши колеги кои се веќе во шеста година реално немаат каде да обавуваат таа пракса.